Па, целта, како што е јасно, или како што сите ги имаме информациите од Министерството, односно од Комисијата за заразни болести, е да се види состојбата, нели, како е во училиштата и според резултатите, според добиените информации од тоа што ние ќе го направиме како скрининг, да се превземат мерки, веројатно, соодветни на тоа, на одговор на резултатите. Во однос на темпото на динамиката се надеваме што побрзо да биде, што поорганизирано, за да може, нели, да се добие реална слика. Колку подолго се одговлекува, веројатно не е реалноста таа која што би се прикажала.